И постојано во нејзината збунувачка кратка биографија, која јас и претходно зборував, кандидат за уставен судија кој не знае да напише јавна кратка биографија. И овде, во овој хаос, откриваме дека постојано е од министерство во министерство, во министерство се сели и се прашуваме што е работава. Почитуваната госпоѓа која е кандидат за уставен судија била толку голем експерт од една страна што ја земале од министерство во министерство или пак никој не ја сакал па ја шетале од министерство во министерство.